Во една година велат има многу денови кои формално или неформално се посветени на некои општествени феномени. Денешниот ден е токму таков. Ден посветен на шегата, на смислата за хумор, ден во кој велат се може да биде простено. Велат смејата го продолжува животот, а одговорноста го чува спокојот. Што е хумор, а што навреда? Што е сатира, а што говор на омрза? Велат, нема човек кој не сака да слушне добра шега. Денот поминат со добар виц е поубав за сите, но не секој знае да направи добра и здрава шега. Особено што границата меѓу хуморот и навредата, и сатирата и говорот на омраза е речиси невидлива. Токму тука, движењето по онаа црвена линија е целта на мојата денешна потрага. Сакам да дознам како различните етнички и верски групи го прифаќаат хуморот и сатирата. Каде е границата на толеранцијата, дали хумористите во Македонија се свесни за одговорност. Што ми јавија ми рекоа негде на овие специјални. Дојде да ми кажеш што. Во Македонија има неколку автори на хумор и сатира кои изградиле свое влијание во општеството. Веројатноста за мојата дилема да добијам добри одговори од нив беше првиот мој предизвик. Може ли да се направи разлика, односно да се постави граница меѓу хумор и сатира и навреда и говор на омрза? Па може, особено во Македонија може да се постави таква граница, меѓутоа, знаеш, јас не ги гледам работите така круто. Затоа што мислам дека ние воопшто живееме во едно хумористично општество, сатирично и плукачко. Сега, кај е основниот проблем? Основниот проблем е што ние изгубивме основната граница на културата. Например, нема да зивам светски примери, мислам дека се многу поумешни нашите примери. Се појавува еден политичар и вели болните умови на новинарите ќе ги оставам на судот на јавноста. Знаеме што сака да каже со тоа. Можеби политичарот е во право. Меѓутоа, границата на добра култура, тоа ќе го формулираше на следниот начин. Новинарите што се неинформирани и што шират спекулации, ќе ги оставам на судот на јавноста, а јас ќе ви ги предочам моите докази. Што сакам да кажам? Сакам да кажам дека ние во принцип ја изгубивме културата и многу ни е полесно да отидеме пред домовите на пратениците, да викаме и да урламе во трезна или полутрезна состојба, отколку тоа да го направиме на аргументиран начин. Сега да се префрлиме на темата што вие ја обработувате, тоа истото важи за хумористите. Односно за луѓето кои што сакаат да шират сатира и општеството да го гледат од тој аспект. Во оној момент кога јас, политичарот, министерот, пратеникот, економистот, граѓанинот ќе го навредам лично, јас сум станал некултурен и мене навистина треба да ми удрат 10 стапови по газот. Се додека се занимавам со неговата работа и тоа го правам на културен и умешен начин, јас сум на вистинскиот пат. Од што најчесто кога правите скечови бегате? Што е оно што најмногу ги возбудува, например, кога се сеќаваме на еден пример кога беше со Венчанскиот карневал, имаше да речеме такви некои. Па добро, ние го имавме и францускиот случај, нели, на карикатуристот кој што го направи тоа што го направи. Веројатно тоа беше преголем израз на слобода, меѓутоа кога се таквите чувства кај луѓето присутни, а тоа се религиозните чувства, чувствата на хендикеп, да речеме, и така натаму, тука нема играчка. И јас никогаш не би сакал да си играм со тугите чувства на таа основа, заради што? Заради тоа што не сакам и другите да си играат со моите такви чувства. Значи, повторно зборуваме за култура на однос. Можам да ја критикувам твојата работа,
но не смеам да ја критикувам твојата религија. Не смеам. Доколку на религиска основа правиш политички потези и сакаш да го изманипулираш општеството, тогаш јас не те критикувам тебе религиозно, туку го ценам твојот општествен ангажман кој што се крие позади религијата. Став еден пратеник што е у сегашниот состав и у тој прошлиот состав. Ама тој не живее тука, тој живее ево наму на крајот до лицата, па лева. Кој од, ако се земе општеството македонско е, ако ги профилираме етнички групации или верски, се најтолерантни во поглед на хуморот, на прифаќање на хуморот? Нашето искуство со зевзекманија е дека сите, кратко и јасно. Значи сите го прифаќаат хуморот. Јас сум се изненадел кога на пример шетам на Битпазар и кога гледам дека моите сограѓани албанци и турци најубаво ги прифаќаат критиките, токму да речеме за Али Ахмети и таа групација на политичари. Истото се случува и со македонците. Така што мислам дека ние сме отворени за хуморот како нација, како луѓе кои што живеат на овие простори, на луѓето им е неопходен хуморот и што е многу битно, уживаат во тоа. И тоа знаат да ти го кажат и покажат. Ако граѓаните разбираат хумор, односно го прифаќаат политичарите, го разбираат или не? Не сме имале проблем ниту со политичарите. Јас сесрдно сакам да им заблагодарам на сите нив, бидејќи овие 14 години, доколку не беа тие, ние ќе немавме работа. Следната моја потрага е по една слична ваква група, активни хумористи. Ако викаш така, Што е она што во македонското општество со гледа тоа дека ние се и мултикултурно, мултиетнички, меѓутоа и мултирелигиски, а некако испомешани етничките заедници едни со други, е најчувствително кога се прави хумор? Па не сме единствени, мислам дека како мултикултурни, тие ги има секаде. За разлика да речеме кај Србија, кај што они не водат баш граница, туку напротив таа, да речем, на национална основа, мислам дека е потенцирана. Ние тоа го тераме да биде доста избалансирано, да речем, и да водиме сметка да не се навреди никој. Многу е специфично кога се работи хумор или сатира, како тоа да се изведе, а да се однесува на сите, а тој што е наменето за него да се препознае, односно да не се препознае. Да речем додека го работевме К15-20 години, затоа и тие ликови што беа во К15, сите тие беа со перики, некои со бркови, изгледаа као нереални ликови, такви за секој да личат на секого, ама да не може да се препознае у физичкиот изглед, да речем, на тој. Додека се у вчерашни, кај што се работи за политичка сатира, малце е поспецифично и треба да се внимава на тоа. Од што бегате најчесто? Од религија, од етнички, културолошки елементи кои што... Види, генерално од религија и од анкетите што сме ги правеле, луѓето не сакаат да се шалат луѓето со тоа. Дали од суеверни причини, дали од не знам зашто, едноставно вика, не знам, ние сме правеле и за... сме правили некои скечеви, некои прилози за Свети Никола, кај што вика немојте, не закачајте таму, и обично реално на религиска основа баш имаме многу малку, иако да речеме со нашата религија, со свештеници, со попови, УК15 и сега правиме и ги се појавуваат како такви, меѓутоа се однесуваат на некои конкретни настани што се или не знам, појави што се случуваат во тој момент што се актуелни. Од твоето искуство, македонското општество знае да препознае сатира и хумор и да има толеранција во поглед на тоа да го прифати едноставно како... Види, сатирата дали препознава. Кога се работи за сатира, таа е обично насочена, таа е политичка и е насочена кон луѓето што се кои што го креираат политиките во тој момент. Никому не е драго, без разлика што луѓето многу ги прифаќаат. Луѓето сакаат да се смеат на тоа и некои овие за кои што е наменето се смеат кисело. Меѓутоа мислам дека не им е драго. Не им е драго тоа да што се случува за нив. Меѓутоа општествено корисно е многу. Реално
Иако на прв поглед се чини дека тоа се однесува на нив и, не знам, може да им го симне рейтингот или, не знам, егото да им го повреди, на долг рок во било какво општествено уредување, тоа само им помага заради тоа што тоа е на некој начин вентил од сите тешкоти и атмосферата што се случува. Народот барем ќе се изнасмее на тоа што некого сме искритикувале, а од искуството што го имаме, како ви као на караваноци врви, кучињата лаат. Или обратно беше, кучињата лаат, караваноци врви. Па како идеја, важно врви. Као е, 2 години, епа го чекам. Да, здраво, Џорџ, се... Што здраво е, па 2 години дека сме, епа. Спорот со името за влез во ЕУ и сите тие... Која година сте? Епа, уште не го решиле? Не, 2408 сме, уште ли тоа името ми знам. Не, 2050. Колку македонците, колку албанците, колку турците, колку ромите и другите етнички заедници се склони кон прифаќање на хумор, кога станува збор за хумор базиран на нивни ликови. Еден период имаше еден таков лик кој што е препознатлив. Па имаме уште, ја не ги делам луѓето така. Ние тоа едноставно го правиме баш за да им дадеме, како да ви речам, од таков тип, дали сме имале забелешки од типот, не знам, зашто така изгледа, зашто овака, у основа кога ќе разговараш со луѓето нема зашто, например, не знам, зашто албанецот изгледал така или зашто рекол така. Викам, не гледај зашто изгледал така, гледај како изгледал у причата. Заради тоа што кај нас, да речеме, у К15, тоа што беше тој што стално е глуп. Албанецот стално излегувал најпаметен во скечевите. И мислам дека кога луѓето тоа ќе го согледаат и нема едноставно зашто да се лутат. Заради тоа што прилозите кои што ги правиме и скечевите, едноставно ја доловуваат сликата на случувањата во општеството кај нас воопшто. Со оглед на тоа дека најчесто сатирата може многу лесно да помине во говор на омраз. Како се прави тој баланс? Сега дали сатирата може да помине, било што може да помине во говор на омраза. Не знам зашто, како го мислиш тоа, многу често може да помине. Све може да помине во говор на омраза. Па, вела дека во основа сатирата и говорот на омраза го има во сатирата во основа. Не би се сложил со тебе. Значи тоа може, во све можеш да метнеш говор на омраза. Во сатирата главната цел е да се посочи на некој недостаток и да се искритикува или на сатиричен начин да се прикаже. И тоа обично е насочено кон одредени личности или кон одредени позиции. Не е таа насочена кон одредена религија или кон одредена нација. Затоа што сите луѓе се, според мене, сите луѓе еднакви. Сега тука ако некој тоа се препознае или им одговара, дека луѓето преку тоа сакаат да тоа повторно, тоа не е говор на омраза, него тоа го злоупотребуваат тие луѓе што го имаат влијание за да го прикажат така, за да ја тргнат од себе дека е таа насочена кон нив, него не знам што. Да речеме, еден од првите скечеви наши кога го направивме, за кои што ни, да не именувам сега Горан Стефановски и така натаму, ни честитале што сме ги направиле со комитите, еден од првите скечеви уште у 94-5 година која беше со комитите, ние го направивме и тоа беше многу смешно. Да пробавме да го направиме тој скеч, да речеме пред 3 години, кога имаше такво одмакве, се како може со најголемите херои да се шалат и така натаму. Веројатно и општествените конотации се важни. Секако, многу се важни, така да повеќе би рекол дека луѓето на кои што не им одговара тоа, го насочуваат и го прикажуваат дека е тоа општо наменето за сите, а всушност е наменето кон одредени, да речем, групи или поединци. Овие одговори ми открија многу за тоа што може, а што не може да биде предмет на исмејување во општества како македонското. Често пати сензитивно на теми за кои веројатно е потребна многу поголема одговорност. Токму затоа, мојата потрага ја продолжив во таа насока. Поразговора со еден познат хуморист од ромската заедница. Што се вика разни прсти, разни табијати. Исто би се рекло и во смисол за темава што се прави за хумор и сатира. Нормално и ромите се тука вклучени, можда во некој начин поразлични, но во склоп на тоа дека ромите се долг период овдека на оваа територија, на територија на Република Македонија, полека
се претопуваат или се вклопуваат во она едно стандардно клише или ниво на презентација на хумор и сатира, но сепак има и своји елементи каде што е поспецифичен тој, да речеме, ромскиот хумор или да речеме поразличен на некој начин од оној другиот хумор од другите народи. Или во секој случај, како и сите луѓе, така и ромите го сакаат хуморот, ја сакаат сатирата, нели џабе не рекле, хуморот, сатирата или смењето го продолжува животот. Например, еве ја како ром или од ромска етничка заедница, кога го правам тој хумор за ромите, колку да биде, да речеме, не знам, на некој начин во наводници навредливо, они ќе го попримат тоа, знаете ка им го кажува нивни човек. Но доколку некој од друга етничка заедница иде во конотација направи некој скеч, некоја комедија, некој хумор на сметка на ромите, тука веќе они не го попримаат баш така најзадоволително од причина што, не знам, можда ние ромите го знаеме, јас како ром го знам вистинскиот менталитет на ромите и на кој начин да им го презентирам, макар што ете во наводници и би ги навредил, или не е тоа навредување, ние секогаш нешто кога ќе ни кажат од кај ти текнат. Не ни текнат, тоа сме ние, од секојдневието, само можда на некој поинаков начин ќе го кажем. Сакав да дознаам нешто повеќе и за толерантноста на етничките групи, за реакциите кога ќе се соочат со хумор кој им предизвикува чувствителност. Линијата е тенка помеѓу на хуморот, додека го проприма како чин на ете да го насме и веќе како проприма карактер на некоја, не знам, навреда да речеме. Конкретно, во секој случај зависи од самиот тој презентер или како ќе го направи тој хумор. Мора да има, се чувства, но хуморот е една специфична гранка кој во некои моменти, во некои елементи кога го презентираш, сакајќи свесно или несвесно се преминува и таа граница, не дека сакаш со намера, зависи од моменталната, не знам, инспирација во тој момент, што ќе те поведе, што ќе го кажеш. Но, еве да речеме за ромите конкретно, сакам да се надоврзам на она преска. Кога го презентираме ние, тоа е претежно, има тие елементи од традиционално културно живење самите роми. Кога задираме во тие теми, тука нема веќе ни навреда, него ја пресликуваме преку поинаква слика реалноста на животот на роми. Дали од социоекономски, политички или ваков карактер. Но, во друг аспект, кога некоја друга заедница ги презентира или ги прикажува ромите, тоа кај нив нема да го, нема да се покаже таа одбојност, се додека не почне да ги дефинира преку, да речеме, не знам, преку говорот, пример. Јас знам, например, ја можам да емитирам во хумор ром како зборува македонски, а додека презентирањето на ром како зборува друг јазик или конкретно македонски, другите националности веќе го карикираат тој говор, тука веќе надведува таа едноставно го проприма тој сигнал дека е веќе навреда. Вака на хуморот гледаат оние кои го создаваат. Сега е време да побарам психолошка анализа за тоа како хуморот влијае врз личноста на човекот. Кој тип на шега го прави човекот нервозен? Се она што добира длабоко во него, нешто што е со неговиот идентитет, нешто што е со луѓето што ги сака, со она на кое што му го посветува своето време, емоции, енергијата, без разлика на што се однесува тоа, нешто со што се идентификувал човекот, нешто за што се бори, нешто за што смета дека е вредно во неговиот живот. Децата што си ги родил, ја мислам дека еве јас како жена нема ништо повредно од сето тоа. Значи, широко е полето кое би можело да го означиме како најопасно поле, каде тие сатири и невкусни шеги би предизвикале силна реакција внатре. Ова ме води кон следната дилема за евентуални психолошки последици од невкусните шеги. Една сатирична реченица или нешто што еднашка се случува, нема да предизвика, мислам, длабоки последици во развојот на личноста или долгорочни последици. Во тој момент нормално целиот организам стресно ќе реагира на една таква смешка.
нели ќе се покачи притисокот, внатре ќе почне нешто да се случува, ќе се почувствува вознемирен, можеби прво и ќе биде измешани емоции од кои доаѓа и тага, и многу лутина, и незадоволство, и повреденост. Тоа ќе биде внатрешна бура на енергија што може да направи личноста или тотално да се повлече во депресија, или пак што ние често ги имаме тоа кој е булинг, кога децата депресивно реагираат или возрастните исто, реагираат депресивно на она што се случува, или па таа бура на емоции може да излезе како експлозија и да сака да им врати мило за драго на оние што ја направиле невкусната шега. Меѓу многуте негативни реакции за кои знам, а ги имало и во Македонија, се поврзани со ветските чувства. Да, како исламот, а како христијанството гледа на хуморот и сатирата. За одговори разговарав со двајца еминентни теолози. Црквата многу не прави разлика во однос на општите концепти на комедијата и нејзините позитивни аспекти, позитивното влијание. Таа концепција на катарза, односно на прочистување од некој притисок, излегување од некој притисок, ја има сочувано и тоа е еден основен базичен аспект на црквата. Тоа го има прифатено, нели? Има, например, една приказна која што мислам дека дури не е ни специфично христијанска, кога еден духовен водител, учител, нели, поучувајќи ги своите ученици, им го дава примерот со лакот кој се затегнува до одреден степен и ако се претрне или пука, затоа мора да биде малку и олабавен. Во таа смисла, хуморот секогаш ја има таа некоја димензија во црквата, да укаже на тоа дека не може човек со 100% сериозност да минува ни животот без никаква духовитост, без никаков хумор. Самиот створител на сите светови го створили човекот, па со човекот во неговата природа створили смеата. Така што на тој начин е природно човекот во одредени ситуации да се смее, да прикаже хумор, шала и така натаму, што во суштина исламот како вера ги поддржува тие принципи да човекот во неговиот живот во одредени ситуации, во одредени моменти да направи хумор, да направи шала, сатира, но сето тоа треба да биде во границите на дозволеното. Самиот човек во својот говор треба да биде секогаш воздржан, прецизен, концизен, но убаво е да во неговиот говор содржи и хумор, затоа што уметност е со говорот самиот човек или верникот да ги придобие другите срца, односно уметност е да придобиеш едно срце. Има една друга работа која што е многу важна тука во црквата, бидејќи ако е тој основен концепт на хуморот прифатен, уште се додава на тоа напорот да се исчисти од лошите смешки, да речем. Лоша смешка би била подсмевање на недостатоци на друг човек кој што не зависат од него, нели? Не се пародични, туку например се поврзани со негова телесна состојба, со подсмевање на човек во состојба на мака, во состојба на проблем, така. Значи тоа е нешто што пак е врзано со духовната страна и меѓутоа секој добар, секој здрав, секој нормален хумор кој не се подсмева на никого и не е ни насочен на тоа да некого онеправда, да некого навреди, е сосема прифатлив. Самиот возвишен Аллах Джелешанху во Куранот вели: и ве имам направено да се смеете и да плачете, што значи смеата е нешто природно, што самиот Господар тоа не го негира, но го забранува претерувањето на смеата и хуморот кој ги преминува сите граници. Добро, што е границата, значи сега? Каде е границата, што веќе не е хумор, се
сатира, а што е веќе навреда и Границата е клевета? тука, таму каде што самиот пророк Мухамед алейхиселам кажува дека човекот може да прави хумор со тоа што е нешто реално, што го представува како реално. Не, хуморот не сме да содржи во него лага, не сме да содржи во него навреда, не сме да содржи во него омаловажување или има некоја позадина верска, расна, национална, од национален аспект преку кој можеме да ги навредиме или да доприме до нивниот дигнитет. Јас би рекол класичен пример за лош хумор е кога еден студент оди на испит, нели, и застанува таму, седнува пред професорот и професорот кој во тој момент е господар на тие негови половина час или 15 минути кога седи, кога овој ќе се збуни, додатно се шегува и тоа на сметка на студентот, например. Од моите соговорници дознавам дека хуморот и сатирата не и се непознати на религијата. Но сепак, има нешто што не може да биде предмет на исмејување. Јас лично сметам дека шегувањето со светињата, бидејќи не е се светиња во религиското живење, шегувањето со светињата е за човекот лошо, за тој што го прави тоа. А инаку, шегувањето со пракси, па било да се христијански, било да се муслимански, било да се будистички, кои што, како да речам, изгледаат чудно, например, од аспект на еднава вера која ќе гледа кон другата, не би требало да се земе за проблематично. Дури се случува, бидејќи ние сме склони, нели, да пропаднеме во својот круг и тука да сме си навикнати на некој наш личен технички јазик, таквата шега дури може човек да го извади, да преиспита некои ситуации кои можеби ги тера како што не треба во ова, како да речем, юродива смисла. Кон светите личности, кон светињите, дали тоа биле од луѓето, дали биле верски објекти, било што е да е друго, што е свето, го рачуна една вера за свето, треба да бидеме многу предпазливи. Јас и предходно го напоменав тоа, дека не смееме да играме со чувствата верски, национални и расни. Истото и овдека спаѓа во ова тема, во овој разговор. Имаше такви ситуации со карикатура на пророкот на Мухамед, каде исламот е дефинитивно и јасен, со консензус на сите научници, дека не смее да се прикаже фотографија или карикатура не од немуслимани, него и од муслимани на пророкот на Мухамед алейхиселату веселам. Тоа е едно. Исто така имавме и во Македонија на некој начин и со некој муслимански обичај. Имавме конкретно во Битола каде се случи ситуација да има еден хумор, една сатира направена како верниците се молат во џамија, па тоа беше обично тркалање, каде што тоа не е вистина. Молитвата која се прави во џамија е многу добро, сите знаеме, контакт, разговор со возвишениот Господар. Такви работи, такви ситуации, не верувам дека друга вера, ниту исламот, не го дозволува тоа, него овде треба да бидеме многу предпазливи. Значи, јас денеска зборував за одговорноста, а тоа не е цензура. Позитивните вредности и слободата на мислата се на истата страна. На другата страна од линијата е омразата. Затоа вие останете на оваа страна, на страната на заедничките вредности. Се гледаме следната недела.